No, guarda, noi le strutture delle conseguenze del Nastar, poi vorrà che buoni sbora la campagna. Rimane in Acuma Naxia, subire una durata della pare che sia stata associata a grosse di vicinosti in Bohrid. Cacciate mi una cratko koja je cijel ten ovaj turnir u košarka i što znači to? Znači, apsolutno, kao što rekao, te humanosta ne poznava partije, ne poznava nacije, ne poznava veri, nikakvi granici. Nije vo zajednička organizacija so KKV od Ohrid i Makedonskoto patriotsko združenje Metodija Pače od Ohrid. Решивме да организираме еден хуманитарен турнир во стритбол, така наречена улична кошарка, во која што ќе присуствуваат повеќе екипи, клубот со своји, значи, представници од нивните школи, нашето здружение, сите хумани луѓе кои што ќе се одзвија нели во текот на денот, сите парични средства ќе бидат донирани за социјално загрозени семејства, значи подеднакво зависно од сумата што се собере, планираме да направиме прехранбени пакети кои што потоа ќе се донираат во. Значи, тоа значи дека секој учесник или посетител на турнирот одреди на кутија, тоа остава своја донација, да, колку да. Што сака. 200 денари е партиципацијата по човек, односно 600 денари по екипа, пошто не би по тројца си има стриболо. Тоа би го. Види како кошаркарски куп од Охрид. Која е целта? Слушам дека имате 10 или 11 денари софтвер донација од вашиот софтверник на клубот? Да, да. Чесни е и задоволство што ние како кошаркарски клуб имаме, земаме учество во една ваква организација каде што може да се допринесе за семејствата со социјална загрозеност. Ќе помогниме, значи се организиравме во неколку екипи по тројца играчи, ќе направиме така мини турнир, значи во таа генерација од тие деца одбрани, селектирани и на тој начин да допринесеме за загрозените семејства од овој град, да помогнеме на таков начин. Чи да ја поручек ваќе оживаме во добар спорт и добра хумана акција. Така. Добре, добре.